Непознатиот македонски топ модел и репер за многу модели во Македонија Катарина Ивановска, која што фасцинира со својата обавина, ја најдовме на фотосесија во студиото на познатиот фотограф Дарко Моритов. Во теке издавање на ново списание, кој мислам дека ќе биде неделно. Не смеам да откријам како ќе се вика. Моментално сме тука со Дадар и со Ношпал, кој е стайлист во моментов, и Дарко Моритов како фотограф. Чест е да се работи со овие луѓе? Нормално дека е чест. Што знаеме, нели, Катарина Ивановска се работува со многу познати светски имена. Така. А овде во Македонија исто познати македонски имена. Па исто, и Дадар еден од најпознатите, нели, шминкери, Ношпал од стайлисти, и Дарко како еден од подобрите фотографи во Македонија. И на моја големо задоволство, прв па да работам вака во Македонија на некој голем, ако можам да го наречам, проект. И ми е голема чест. Да направиш разлика помеѓу овие проекти во Македонија и проектите во странство и ангажмани. Да, дека моментално станува збор за едиторијал. Да направиме на разлика, па добро, сепак, нели знаете, во Америка е поголема продукција, но и тука нашиве, т.е. ние сме добро и не можам да кажам дека сме нешто полоши, но сепак модата како во Македонија нели не е толку многу развиена како во настрана, и тоа си влече нели свој работи. За оваа фотосесија, чија цел е новиот моден магазин кој ќе им парира на светски познатите модни списанија, Катерина Ивановска работи со професионален тим. Модниот креатор Александар Ношпал со своја креација и Елече од Пешкир. Дело од оваа фотосесија, го прашавме, која ќе биде идејата на ова списание? Идејата на оваа фотосесија е да се најави нели нов магазин, и односно ново списание, кој што ќе биде еден прв чекор нели во информирањето, односно апдейтувањето на младите луѓе во со нови информации, нели. Еден вид на непретенциозен, бидејќи нели кај нас сите магазини мора да бидат луксузни. И така некако скапи, ова ќе биде пристојно скапо, можам да кажам, меѓутоа едноставно доста информативно и читливо нели со голем број страници, и нормално идејата на воопшто на магазинот е во исто време да ги информира и во областа на модата луѓето, така да овој едиторијал како почеток има за цел да ја најави новата генерација на млади дизајнери. Катарина Ивановска била дел од многу насловни на познати модни списанија. Еве дел од оние познати имиња од светот на модата со кои таа соработувала. Дона Каран, Раф Лорен, не знам, Лакоста, Томи Хилфигер, Долче Кабана, Кавали, Валентино, Ив Се Лоран. Но никој не сум соработувала со Карл Лагерфелд и Шанел. Соработувала ли? Да, доволно се работува, затоа сум се и уште таму. Соработката со овие имиња се разбира носи и голема заработувачка, па ја прашавме на што најмногу троши пари и дали е зависник од модни брендови. Највеќе пари трошам па на поклони, можам да кажам. Значи, многу уживам во тоа кога трошам пари за некој друг. Не сум зависник од брендови, го купувам тоа што ми стои, што ми се допаѓа. Да, носам брендови, но не ми е приоритет да го купам тоа парче што е бренд или некој друго што не е. Јас сум Катарина Ивановска, вие гледате А1 ексклузив.